Исто така, имаме и спортски клубови кои запишале врвни спортски резултати. Сегашност се гради, а иднината се планира со здрави луѓе. Токму затоа на сите нас спортот и рекреацијата треба да ни се инспирација и мотив за чекорење напред. Со нив се постигнуваат врвни спортски резултати, но се унапредува личното и колективното здравје. Токму нашиот град е непресушен извор на спортски таленти и љубители на рекреацијата, нешто кое дава гаранција за спортска иднина. Во таа насока, нашата програма со сите предвидени проекти фокусирани на спортот има за цел да биде пријател и поддржувач на спортистите и креативците во општина Струмица. Затоа сите заедно како тим ќе одржуваме постојната инфраструктура и секако ќе работиме на проширување и осовременување на спортските капацитети. Струмица е одбојкарски и шампионски центар. Има долга традиција на создавање спортски великани и освојување на шампионски титули. Затоа ќе го направиме најдоброто за сегашните и идните одбојкари. Ќе изградиме Дом на одбојката во Струмица и дополнително уште две одбојкарски игралишта. Планирана е и куглана, терен за стрелаштво, а имаме цел да ги ставиме во функција и напуштените тениски терени. Со нова велосипедска рекреативна патека, која ќе го опфаќа и дел од руралните средини, ќе овозможиме на љубителите на велосипедизмот да имаат уште подобри услови за рекреација. Во рамките на градскиот парк ќе биде поставена тартан подлога и обележена атлетска патека. Планираме изведба на ново повеќенаменско спортско игралиште на местото на картинг патеката. А воениот базен ќе биде преадаптиран и прилагоден со новите спортски содржини кои на Струмичани ќе им дадат дополнителен поттик за спортување и рекреација. Како носители на функциите во локалната самоуправа во општина Струмица, ќе ги искористиме сите можности за унапредување и развој на спортот. Струмица била, е и ќе биде град на спортските рекреативци.